На вчерашната средба помеѓу премиерот Никола Груевски и председавачот на председателството на Босна и Херцеговина Желјко Комшич, било разговарано за потребата што побргу да завршат постапките за подпишување на повеќе спогодби од различни сфери меѓу Македонија и Босна и Херцеговина, кои имаат за цел да ја продлабочат билатералната соработка. Исто така Груевски на средбата истакнал дека меѓу Македонија и Босна и Херцеговина нема отворени прашања, додавајќи дека двете држави се стремат кон евроатланско интегрирање. Двајцата соговорници разговарали за унапредување на економската соработка, при што било заклучено дека ефектот на либерализација на трговијата во периодот од примената на договорот за слободна трговија покажува тенденција на зголемување на вкупната трговска размена.